Ги гледате вестите на Сител. Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерен преглед на најважните вести и теми на денот. 5 милиони евра е штетата по буџетот што ја направила организираната група преку даночни измами предводена од српски државјани. Обвинителството досега сомничи 20 лица, меѓу кои голем дел лица на раководни позиции во управата за јавни приходи во Скопје. Според обвинителството, клучна улога имале токму вработените во УЈП. Судот вечерва одлучи да им одреди мерка притвор во трајање од 30 дена на 8 лица поврзани со вчерашната акција во УЈП. Близу 5 милиони евра од државниот буџет испумпале вработени во УЈП и сопственици на фирми преку даночни измами. Групата според обвинителството броела 20 лица, а на чело бил српски државјанин. Вмешани се и лица на раководни позиции од Скопската дирекција на УЈП. Заедно преку лажни документи, цели 3 години ги спроведувале финансиските измами. Криминалот го открила Агенцијата за национална безбедност, па во текот на вчерашниот ден по наредба на јавен обвинител, полицијата направила претрес на 16 локации во државата. Пронајдени се пари, оружје, лажни печати од фирми и фиктивна документација. Првоосомничениот српски државјанин и сопственик и управител на 2 правни лица, заедно со 2 службеници од УЈП регионална дирекција Скопје, во текот на 2023 година формирале група со цел вршење на кривични дела даночно затајување, даночна измама, перење пари и злоупотреба на службена положба. Во периодот 2023-2025 во групата биле вклучени и други сопственици, управители и вработени во правни лица во Скопје и Гевгелија. Според обвинителството, клучна улога имале вработените во УЈП. Со нивна помош српскиот државјанин избегнал да плати данок од над 180.000 евра. Останатите осомничени, кои се сопственици и управители на фирми со лажни даночни пријави за поврат на ДДВ, наплатиле половина милион евра. Дел од осомничените со префрлање и исплата се обиделе да сокријат дека незаконски заработиле 1,5 милион евра. Најголема штета врз државниот буџет предизвикале вработените во УЈП. Досегашните прибрани докази упатуваат дека осомничените вработени во УЈП регионална дирекција Скопје, од кои дел на високи раководни позиции, со повеќекратни злоупотреби на службената положба, нанеле вкупна штета на буџетот од најмалку 162 милиони денари или над 2,5 милиони евра. По акцијата во притвор завршија 10 лица. 2 веќе имале таква мерка како осомничени во предметот со Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството. За останатите 10 судот одреди мерки на предпазливост. Добиле и забрана за работни активности во УЈП. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Safe City ќе стартува од 1 февруари. Претеничките групи се усогласени и измените ќе се најдат на наредната седница на парламентот, вели премиерот Мицкоски. Претеничките групи во текот на вчерашниот ден имале состанок и според информациите кои ги добил премиерот, усогласени се за текстот и за потребното двотретинско мнозинство. По информациите дека ДУИ бараат посебни гаранции за да гласаат во парламентот за измените, премиерот рече дека безусловна била поддршката за проектот Безбеден град, која ја добил на лидерската средба. Ќе ги погледнеме овие изјави подоцна во вестите. Главните забелешки на денешната јавна расправа за измените во кривичниот законник се однесуваат на членот 353 со кој се регулира злоупотребата на службената положба, чие отстранување во претходниот закон доведе до застарување на повеќе дела од висок профил. Сепак позитивно беше оценето враќањето на ставот за одговорноста за злоупотреби во јавните набавки. Дел од граѓанските здруженија реагираат дека во делот на злоупотребата на јавните набавки не се заострува, туку намалува казнената политика, но се ограничува и имотната корист. Она што е навистина скандалозно е временско ограничување за конфискација на имот на само 5 години наназад. Сега да прашам, дали криминалот застарува во моралната свест на овој народ за 5 години? Па што ако некој се збогатил, украл, направил некоја голема штета и пред 7, пред 10, пред 12, не знам колку години. Тој рок треба малку да се, да се обмисли паметно. Со предложените измени на членот 353 ќе се создаде правна несигурност и ќе се даде можност дури актуелните кривични предмети
да бидат запрени затоа што инкриминациите по кои се водат актуелните, барем зборувам оние познати во јавноста и големите случаи, ниту еден не е по овие два основи кои се наведени во предложеното решение. Старото решение во кое се велеше кривично дело сторено во вршење на јавните набавки или ако сакате во спроведувањето на јавните набавки, нивната реализација, тоа е тоа што на нас ни е потребно ако навистина сакаме да ја засилиме борбата против корупција во јавните набавки. Точно се враќа искористувањето на службената положба како действие на сторување на кривичното дело, но имотна користа која што се стекнува се сведува исклучиво на имотна корист. Ова е спротивно и на предлог регулативата на Европската унија. Во предложение да ги слушнеме изјавите на премиерот Мицкоски поврзани со Safe City, со законските измени за кои што очекува да се донесат во собранието со двотретинско мнозинство, а самиот систем да профункционира од 1 февруари. Беше безусловно договорено дека ќе биде поддржано. Спомена дека постоеле некои амандмани кои што потоа во разговор со министерот за внатрешни работи се констатираше дека не постојат такви амандмани, но и покрај тоа се договоривме во текот на вчерашниот ден практично на ниво на координатори на пратенички групи да има состанок и сите тие нејасни теми да бидат разјаснети. Таков состанок, колку што јас сум информиран во текот на вчерашниот ден се случи, бидејќи одсутен министерот за внатрешни работи од Македонија беше вклучен преку телефонски повик, беа разјаснети сите нејасни работи и очекувам законот за прекршоци веќе на следната собраниска седница да помине. Ако се спореди декември месец територијата на градот Скопје 25-та година со истиот месец 24-та година, ќе дојдеме до заклучок дека имаме 0 жртви како резултат на сообраќајни несреќи декември месец 25-та година, а истиот месец 24-та година имаме 5. Тоа значи 0 и 5. Со други зборови, јас благодарам до граѓаните, до македонските граѓани кои што го почитуваат овој проект и јас очекувам многу човечки животи да бидат спасени и не очекувам политички калкулантство кога станува збор за човечкиот живот. Ајде да почнеме од 1 февруари, очекуваме да поминат оние фази почетни кога ќе треба до усогласување, нивелирање и така натаму, кои што ќе траат можеби неколку месеци, потоа веќе можеме да влеземе во следната фаза. По замрзнувањето на емиграцијските визи за македонците во САД, премиерот најави позитивни вести за македонските граѓани во текот на наредниве денови, токму од стратешкиот партнер. Мицкоски вели дека жали за критиките на опозицијата упатени кон македонските стратешки партнери. Односите на Мицкоски со САД се толку одлични што завршивме со периметарот на Сомалија и како земји од третиот свет, реагираат денеска од СДСМ. Не така одамна, кога беа наметнати оние трговски тарифи од 30-35%, истите тие опозицијски перјаници, кои што јас ги нареков талок на општеството во политиката, поитаа да го навредуваат нашиот стратешки партнер Соединетите американски држави, а никаде ги немаше да се извинуваат кога се нивелираше таа ставка на 15%. Така што јас би бил внимателен и трпелив и очекувам многу добри вести за македонските граѓани наскоро. За жал, Мицкоски ја стави целата држава на црната листа на САД. Но неговото отсуство не може да го покрие фактот дека одлуката на САД да ја суспендираат обработката на визи за македонските граѓани не е техничка пауза, како што кажа вчера Муцунски, туку е јасен политички сигнал и предупредување до нас. А шефицата на државата во денешното гостување во Дневникот на Сител се осврна на повеќе теми и прашања актуелни во изминатиот период. Кои беа клучните пораки за лидерската средба за укинувањето на техничката влада, за нејзините предлози за судскиот совет, во живо го прашувам Даниел Василев. Добро вечер, Тино. Председателката на државата говореше на повеќе теми, како што каже и самиот ти во она
половина часовно интервју во тема на денот за недоаѓањето, односно непојавувањето на председателот на СДСМ Венко Филипче на лидерската средба во средата. Рече дека тоа е негова политичка грешка. За техничката влада рече дека во Македонија, иако има техничка влада, таа е се освен техничка, а за незиниот избор за двете нови членки на судскиот совет рече дека се водела исклучиво по биографијата, а не по нивната партиска припадност. Деталите од интервјуто на председателката во продолжение. Добро ве најде, благодарам. За председателката на државата нема дилема. Местото на председателот на СДСМ Венко Филипче беше на масата заедно со останатите политички лидери на средба во средата. Иако како професор смета дека ваквите средби ги слабеат институциите, шефицата на државата во тема на денот рече дека во услови на поделено општество неопходно е политичките опоненти да разговараат без посредници. Отсуството на Филипче според Силјановска Давкова е погрешен политички чекор. Мислам дека не достигаше и требаше таму да биде и лидерот на опозицијата, господинот Венко Филипче. Тоа го гледате како негова грешка? Да, подобро е да седнете, зошто како негова грешка, бидејќи покана доби. Подобро е да седнете некого, подобро е да го чуете, подобро е да ги чуете и другите, па да дадете изјава. Главната тема на лидерската, укинувањето на така наречената пржинска влада за Силјановска Давкова е прашање на враќање во уставни рамки. Таа е децидна. Техничката влада нема основа во уставот. Според председателката, концептот што требаше да гарантира фер избори се претвори во партиски пазар. Наместо експерти, во неа седат најлојалните партиски кадри, а функционерите имаат овластувања кои ја кочат државата. Нашата влада се вика техничка влада, но ништо техничко нема во неа. Техничкото секогаш се врзува за стручност и компетентност, а никогаш не за партиска припадност. Значи, ние имаме една препартиска изборна влада, морам да кажам, и покрај тоа што функционира, нема уставен основ. Врв на тоа дека техничката влада може да се перцепира и законно да се применува како што сакате, според политичка волја, беше последниот случај. Во измените на законот за владата пишува дека, нели, премиер ќе биде лидерот на партијата со најмногу гласови, со најмногу пратеници во собранието. Тоа не беше почитувано. За незиниот избор за двете нови членки на судскиот совет, Силјановска Давкова тврди дека ја интересирала само биографијата. Добар правник, според неа, размислува и етички, говорејќи за тоа што Сузана Јошевска Анастасовска пробоно помагала на осудените во случајот за упадот во собранието на 27 април. Ја знам за сите нас што значеше 27, особено за мене, јас сум специјално трауматизирана. Причината зошто, бидејќи за време на мојов мандат веќе тројца од нив починаа во затворот со драконски, не со одветни казни, ама веднаш ќе кажам, една од моите кандидатки со право пред Уставниот суд, исто така мислам дека им Светскиот македонски конгрес истовремено покрена постапка за укажувајќи на дискриминацијата како во квалификацијата на делото, така и во судењето, така и во должината на казните. Не гледам јас тука проблем. Во однос на одлуката на САД да го замрзнат издавањето и селенички визи за македонските граѓани, Силјановска Давкова не смета дека тоа е изолација на земјата, туку легитимна, рестриктивна национална политика на Вашингтон, која важи за вкупно 75 држави во светот. Даниел Василев, Сител телевизија. Нема продолжување на зимскиот распуст, категорична е министерката за образование. Таа апелира учениците да се вратат на настава во вторник, 20 јануари, и што помалку да изостануваат за да постигнат подобри резултати. Во меѓувреме, Комисијата за заразни болести будно ќе следи состојбата со ширењето на грипот.
Апелирам да престанат со праксата, да не им дозволуваат на децата да одат на училиште, тогаш кога треба да се оди со прифатливи сцени на одмор. Тоа треба да се заборави и децата треба да се од првиот до последниот ден на училиште, освен кога државата, заради некаква поголема сила, ќе одлучи дека тоа не треба да се случи. Ние континуирано бутно ја следиме состојбата, нели, со сите оние податоци и на завчерашната седница на Комисијата за заразни болести на министерот му дадовме препорака дека не гледаме причина зошто второто полугодие од оваа учебна година да не започне на време, меѓутоа тоа не значи дека ние нема да следиме како ќе се одвива ситуацијата, нели, и бројките како ќе бидат, со тоа што доколку има потреба, ние нема да очекуваме да чекаме време да помине, него благовремено ќе се состанеме и ќе дадеме нова препорака. Нормално, зависно од ситуацијата како ќе биде. Следните вести се во 23, до тогаш останете со програмата на Сител. Пријатно.